Вова Јовова ние во Охрид разговараме со познатата естрадна уметничка Елена Велеска од Охрид. Таа ќе ни одговори на твоето прашање. Елена, како во последно време да имаме некое затишје на музичката сцена, што мислиш ти, на што се должи тоа? Добро вечер, поздрав до сите гледачи на вестите на Канал 5. Па мислам дека причина може да се декларира секој како естраден уметник, почетник би рекла, кој што пее во кафана за дневница од 500 денари, значи тој не е звезда и не е за естрада. Значи тука е нашиот проблем. Имаме ние аматери, значи сите сме почнале од некого. Јас не сакам да навредам никој, но треба во естрадата да се знае што треба да има и да не се направи неред во естрадата. Значи со тоа што се појавија многу пејачи кои што не му е местото за во естрада, се покриени оние квалитетните и седат дома толку квалитетни имиња за нашите новогодишни празници, великденски празници, а одат на страна по светските пазари, оние кои што се поевтини, поприфатливи за организацијата надвор, ни диаспората, и ми се чини дека ни недостига исто и естраден магазин. Ние немаме моментално естраден магазин каде што нашиот народ може да чита за нас, што се случува во нашиот приватен живот, а тоа многу значи и многу ги интересира. Единствено сите сме сега на Facebook страниците и можат да откријат што ни се случува. Тоа е исто главна причина и ќе треба да има, рековте, на комисија која што треба да направи селекција, так. Кој треба, а кој не треба да пее, едноставно така. Точно. Да, и медиумски простор. Значи, според мене тоа е главна причина. Доколку добиеме ние во време и немаме ние ударен термин. Значи, ако имаме ударен термин, законот кој што излезе да се емитува македонската музика еден час забавна, еден час народна. Зошто го направија тоа да биде во 7 часот на утро, кога никој не гледа, или после 12 часот пополнок. Значи, нас не достига ударен термин и сме загрозени. Не може ние како квалитетни имиња на изведувачи да бидеме сегде во светскиот пазар признати. Значи оваа година еве да тргнам од себе, има две турнеи за Австралија, една за Канада и низ Европа често патував. Значи нас не признал светот, а ние во Македонија, значи да свртиме на медиумите, никаде не сме застапени. Тоа е тоа што треба да ни се отстапи простор и доколку ние сами не се загрижиме и не се потрудиме тоа да се среди, навистина иди многу по трагичен период за нас, естрадните уметници.